Знаевме дека Сашо Мијалков ја злоупотребува својата функција за прислушување, закани, притисоци, уцени и дисциплирање на непослушните. Знаевме дека Мијалков ја злоупотребува својата функција и партијата ДПМН за профит и бизнес интереси. Знаевме дека Сашо Мијалков е главниот стратег на зголемувањето на имотот на семејството Груевски и затоа заедно со тетка му Надежда Груевска патувале за Прага. Од извештаите на амбасадата на САД, објавени на Викиликс, дознавме дека Сашо Мијалков, поради функцијата и своите лични убедувања, ги загрозува меѓуетничките односи во Република Македонија. Мора да признаеме денеска пред вас дека една работа не знаев. Не знаевме дека Сашо Мијалков е тајниот преговарач за името. Знаевме дека Никола и Сашо се едно исто. Знаевме дека шефот на тајната полиција е човекот за се на премиерот, но не знаевме дека првиот братучет на Груевски ќе добие овластување да го продаде името на државата. Со овие скандалозни информации паднаа во вода патриотизмот на Груевски и ДПМН. Додека Груевски јавно се удира во гради и тврди дека е непопуслив за името, Мијалков со негов налог тајно се пазари за уставното име на Република Македонија. Веќе се е јасно. Лажните приказни на Груевски се рушат како кула од карти. Затоа, граѓаните во недела ќе излезат масовно на избори и ќе го казнат манипулаторот Груевски и неговата измамничка политика. Благодарам и доколку имате прашања, повелете. Видете, мизерно е министер за одбрана да се става во функција во која е ставен денеска Зоран Коњановски. Тој е министер до последниот ден додека не ја предаде функцијата по нивниот пораз. Срамота е да се однесува така, срамота е да излегува да чита фалсификувани документи, заради тоа што СДСМ ќе отвори во јавното обвинителство постапка во која точно ќе се утврди кој и што направил. И секој оној што направил ќе треба да одговара. Она што нас не зачудува е како Никола Груевски знаеше за ова сценарио пред 2 недели, бидејќи 3 пати на митинг го повторува тоа истото. Бил видовит? Или бил нарачателот на ова сценарио? Ако нема прашања... Може? Знаете што, ги почитуваме нашите сограѓани кои живеат во странство и определбата на СДСМ беше дека тие треба да гласаат. Меѓутоа оваа влада потроши 5 години и не им овозможи на нашите граѓани во диаспората да гласаат како што треба. Тој пратеник, за пример во Австралија, што ќе биде избран со 100 гласа, како ќе им објасни на македонските даночни обврзници кои го плаќаат данокот тука, дека треба да ги има истите права како што ги имаат и останатите пратеници избрани од даночните обврзници на Република Македонија. Фала ви многу, ќе има уште една пресконференција, ќе се чека.